Пријавата е доставена на ден 26.3.2019 година. Подносител на пријавата е познат физичко лице, долгогодишен просветен работник, порано учител, а потоа универзитетски професор. Наводите во пријавата се однесуваат на поранешната и сѐ уште актуелната состојба во Република Северна Македонија по однос на државната награда Свети Климент Охридски, која по правило треба да ја добиваат учители, професори за свое долгогодишно остварување во областа на воспитанието и образованието. Меѓутоа, како што наведува подносителката, оваа награда е најмалку достапна до учителите и професорите кои постигнале видни резултати во педагошката практика и теорија, наспроти што реално ја добиваат високи функционери, на пример ректори на универзитети, декани и така натаму. Како што нагласува подносителката, не е јасно како се определува статусот на кандидатот на добитник на оваа награда, или уште повеќе неговиот придонес во областа на воспитанието и образованието, а воедно наведува и дека целата постапка е нетранспарентна и кандидатите немаат право да знаат која е комисијата што одлучува и го дава предлогот до одборот за доделување на наградата. Подносителката напоменува дека висината на наградата е 4000 евра, иако конкретни наводи за коруптивни дејствија и за конкретни избрани или именувани лица не се посочени, јас предлагам да се отвори постапка и да се бара како примерок како се спроведува доделување на една ваква награда од отварање на конкурсот до донесување на одлуката, бидејќи на веб страната на универзитетот има едно објаснување што е оваа награда, го има конкурсот и го има одлуката. И подносителката со право се прашува како се спроведува и затоа поради транспарентност и уреденост на спроведување на една таква постапка предлагам да се отвори предмет и да се бара документација за еден примерок, на пример како била спроведена за 2018 година. Кој ја доделува награда? Наградата ја доделува, Државна награда. Тоа е државна награда, се доделува од, значи, Влада на Република Северна Македонија, Министерство за култура.